Од денес, вториот механизиран пешадиски батальон и гарнизонот во Штип имаат нов командант. Станува збор за подполковник Горан Петрушевски, кој ја презеде должноста од досегашниот подполковник Бранко Петковски. На церемонијата по повод примопредавањето на должноста, подполковник Петрушевски истакна дека е привилегиран да биде командант на батальон кој во минатото се докажал во неколку предизвикувачки ситуации. Секој припадник на вториот механизиран пешадиски батальон е пример за личност од карактер, изглед и интелект. Ние, припадниците на вториот механизиран пешадиски батальон, сме дел од високо респектиран батальон со цврста организација и импресивни резултати и историја. Затоа, лојалноста и довербата ќе продолжат да бидат од големо значење во текот на секојдневните оперативни активности на нашиот батальон и соработката со сите останати единици сместени во гарнизонот Штип. Како лидери професионалци, постојано ќе се стремиме да дадеме се од себе за да го постигнеме најдоброто. Со несебична служба, секогаш ќе се стремиме да го направиме она што е од непроценлива вредност за татковината, армијата, батальонот и починетите. Како командант на вториот механизиран пешадиски батальон, цврсто сум убеден во храброста, подготвеноста и желбата да се стои цврсто на воспоставените вредности, принципи и убедувања цврсто втемелени од страна на сите претходни команданти на вториот механизиран пешадиски батальон. Вториот механизиран пешадиски батальон ќе продолжи да работи заедно како еден тим, бидејќи мирот е се што ни треба, а Македонија се што имаме. Подполковник Петрушевски се заблагодари на неговиот претходник за трудот и лидерството кое го покажал за време на неговото командување со единицата и додаде дека ќе продолжат по патот на успехот трасиран од него. За подполковник Бранко Петковски да командува со вториот механизиран пешадиски батальон представувало големо признание и предизвик во неговата 32-годишна воена кариера. Тој оваа функција ја преземал на 9 септември минатата година. Во изминатиот период, мој главен приоритет во командувањето со вториот механизиран пешадиски батальон беше успешното извршување на еден сегмент од дадената мисија, а тоа е асистенција на граничната полиција на МВР во обезбедувањето на државната граница во услови на кризна состојба. На оваа задача вториот механизиран пешадиски батальон беше ангажиран од самиот почеток на справување со бегалската криза, распореден по должината на државната граница во районот на Гевгелија и Дојран и представуваше главна сила на армијата на Република Македонија во справувањето со бегалската криза. За успешноста на мисијата на јужната граница оценка треба да дадат моите предпоставени, додаде подполковник Петковски, истакнувајќи дека успеале да ги заштитат државните интереси на Република Македонија. Инаку, вториот механизиран пешадиски батальон поседува сертификат за обученост ниво 2 според концептот на НАТО за оперативни способности, има учествувано на 24 меѓународни вежби организирани од НАТО и во повеќе меѓународни операции за поддршка на мирот во Афганистан и Босна. Вториот механизиран пешадиски батальон од врховниот командант Георги Иванов е одликуван со орден за воени заслуги.